не сте свесни каква е оваа гледка, еј. Ајде, почитувани пријатели со граѓани, кренете ги знамињата, следува селфи. Ова е историја, ова ќе го овековечиме. Здраво Скопје, здраво татковино! Добар ден, достоинствена, храбра, мудра, родна земја наша, Република Северна Македонија. Почитувани граѓани, ви честитам. Благодарение на вашата верба и посветеност, денес слободно можеме да кажеме дека успешно, заедно, одиме напред! Ги победивме омразата, конфликтите, поделбите и неправдата. Го победивме немирот. Европа и светот аплаудираат. Вам ви аплаудираат. На сите граѓани на нашата земја. Ова масовна присутност потврдува дека следуваат уште многу позитивни промени. Граѓаните имаат потреба од председател на својата држава. И конечно, по 10 години ќе добиеме председател на државата. Новиот председател ќе биде човек кој сака, може и мора да влече напред. Тоа е нашиот другар и пријател Стево Пендаровски. Не знам што вели задграничниот комитет на ВМРО ДПМН во Будимпешта. Ама јас ви велам дека по цела една деценија нашава земја ќе добие председател со кој ќе се гордее. Европски председател на европска земја. Како знам дека Стево е новиот председател на државата? Тоа го потврдуваат младите со присуството овде и по целата држава, кои порачуваат: продолжуваме заедно напред за европско образование, европски плати, европски животен стандард. Да ве слушна, млади, дали одиме заедно напред? Тоа го потврдуваме и ние, родителите на овие млади луѓе. Ние со присуството овде и по цела земја порачуваме, продолжуваме заедно напред со своите деца за безбедна, стабилна, економски развиена држава, дел од модерниот европски современ свет. Да ве слушнам, родители, дали одиме заедно напред? Со нас се и нашите родители, баби и дедовци, кои си го сакаат семејството на купче, дома, во родното огниште, во родниот град, во родната грудка земја, заедно, среќни. Ветрот на промените дува веќе 2 години, почитувани граѓани, откога одлучивме кормилото на нашиот заеднички брод да го насочиме заедно напред. Македонци, албанци, турци, срби, бошнаци, роми, власи, египтјани и сите други, независно од каква било различност, се здруживме, се сплотивме, тргнавме напред. Застанување нема. Одиме напред со Стево Пендаровски. Не беше лесно, но се обединивме против режимот, решивме и почнавме да градиме едно општество за сите, седнавме со соседите
и ги решивме најтешките прашања. Влеговме во сериозни реформи и воспоставивме правна држава. Шанса за сите. Не беше лесно, но нашите заеднички успеси се мелем на нашите рани од мрачното минато. И никој, ама баш никој нема да може, ниту ќе дозволиме да не враќа назад. Продолжуваме заедно напред! Ние сме веќе дел од НАТО. Седиме на масата меѓу највлијателните земји во светот, а до крајот на годината ќе бидеме официјално 30-та полноправна, рамноправна членка на Алијансата. Одиме кон Европската Унија. Очекуваме Унијата да ги вреднува реформските резултати дома, добрососедските односи со сите 5 наши соседи, постигнати низ европска култура на компромис и во летото да добиеме датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Сериозно се подготвуваме за почеток на преговорите и со тоа градиме држава по европски стандарди. Одиме напред и во економијата. Имаме рекорден износ на странски инвестиции од 624,5 милиони евра, што е двојно повеќе од најдобрата година на Дрим тимот, кој што за среќа остана само лош сон. Процентот на невработеност го спуштивме на историско најниско ниво од осамостојувањето. 19,4%. Во 2018 година креиравме 26.600 нови работни места. Просечната плата за само една година ја зголемивме дури за 8,1%, а сега е над 25.000 денари. Ви ветувам, 2020 година ќе има просечна плата над 500 евра. Минималната плата ја покачевме за повеќе од 12.500 денари. Зголемена и просечната пензија за 3,5% во декември 2018 во однос на декември претходната година. Бруто домашниот производ го покачавме од затекнати минус 1,8% на сегашните 3,7%. Индустриското производство бележи највисок раст во изминатите 7 години. За 26% е покачен вкупниот увоз и извоз од индустриските технички зони. Исплатени се неисплатените субвенции од 14, 15 и 16 година со 110 милиони евра. Износот на земеделските субвенции и рурален развој за 2019 е 8,4 милиарди денари. Но сега е време, почитувани граѓани, ветрот на промените да го засилиме уште повеќе. Овие бројки мора да бидат дупла, мора да бидат големи, за да ги почувствува нашиот народ. Стево Пендаровски, председателот на нашата држава, ни се придружува по патот. Заедно одиме напред со него. Напредокот значително ќе се забрза. Нашата земја конечно ќе добие председател кој влече напред наместо сегашниот кочничар Иванов, кој е под команда на Груевски. Доволно беше да избереме председател, да го избереме Стево Пендаровски за председател на Република Северна Македонија. Почитувани сограѓани, уште неколку дена ќе заврши кампањата во првиот изборен круг. Ама збор не слушнавме од Мицковски и Силјановска за 11 годишното владење на ВМРО-ДПМН на чело со неговиот поранешен и сегашен даскал Груевски. Го повикувам од овде, од нашиот главен град, да каже било што. Само нека каже каква беше правдата, имаше ли невиден криминал, каква беше слободата на говорот, имаше ли рекетарство по фирмите, имаше ли терор, закани и притисоци врз граѓаните.
Се партизираше ли целата држава? Се оставали огромни долгови, што сега ги плаќаме? Се иницирали конфликти за партиски и политички цели? Се договараше ли промена на името на државата? Имаше ли демократија? Ајде, нека се одважи, нека за атер на образот кој вели дека му бил чист, нека ја каже вистината. Дури и не мора тоа да го прави надолго и на широк. Ако е доблесен, ќе рече: се срамам од 11 годишното владење на мојата партија и на мојот претходник. Па, ако сака, нека додаде: ова е новото ВМРО ДПМН. Ајде, Мицковски, состави барем една проста проширена реченица и кажи ја јасно и гласно. Ајде, гукни да те видам, ајде, зуцни да те чујам. Не смееш, бре, човеку, ти се тресат ногавиците да не му сгрешиш на пастирот, да не му сгрешиш на менторот. Жицата македонска, која многу пати ја имам споменувано, никогаш не била потврста од денес и никогаш порано не произведувала поубави звуци од сега. Си ја сочувавме таа жица наша и изгоре на тоа си го трасиравме патот кон Европската Унија и НАТО. Драги мои, нашиот заеднички сон станува убаво јаве. Децата ќе ни растат во среќна, просперитетна и современа европска земја. Има ли нешто поубаво од тоа? Го слушам Мицковски како вели дека Заев лаже за бетонираниот идентитет. Абре, Мицковски, не само што е бетониран, туку во бетонот има арматура каква што ти не можеш ни да замислиш. Го сочувавме идентитетот и го забетониравме и армиравме. Сега сме горди македонци кои што зборуваат македонски јазик, признаени од целиот свет. Да земеше барем пример од своите хидроцентрали, многу нешта ќе му станаа појасни. Оти во секоја хидроцентрала производството на електрична енергија зависи од количината и протокот на водата. Колку повеќе вода, толку повеќе електрична енергија. Така е и со нашата земја. Колку повеќе луѓе ќе бидат за светлата иднина на државата, толку позитивна енергија ќе создадат што ќе влече напред кон европските вредности. Зарем постои дилема? Кои се тие кои повеќе си ја сакаат татковината? Дали тие кои немилострдно ја исплячка и му го расплака мајчиното млеко на народот, или тие кои донесоа земјата пред портите на Европската Унија и НАТО? Дали тие кои создадоа безброј проблеми, или тие кои ги решаваат истите тие проблеми? Дали тие што градат зидови, или тие што градат мостови? Дали тие кои што добиваат критика од сите страни на Европа и целиот свет, или тие што добиваат пофалби од истата таа Европа и истиот тој свет? Може да се надмудруваме до немај каде, но фактите и вистината кажуваат се. Почитувани, нашата земја, нашиот народ конечно ќе стави печат на промената. Во историјата одат минусот, црнилата, конфликтите, изолациите и лагите на Груевски, Мицковски и Иванов. Доаѓа иднина со Пендаровски, која ќе го засили нашиот напредок, ќе донесе нови пријателства за земјата, соработки, успеси, инвестиции, економија. Доаѓа убава иднина на нашиот народ и на нашата земја. Заврши времето на марионети, калкуланти, провокатори, заштитници на криминалците и криминалци. Ова се времиња на честни водачи кои дејствуваат, превземаат иницијатива, се водат од граѓанските интереси, не од личните интереси, не од партиските интереси. Република Северна Македонија
ќе добие председател на државата, за кого иднината на нашата заедничка држава не е авантура, туку должност, а тој не е залутен патник, туку водач. Доаѓа Стево Пендаровски, не доаѓа Гордана Силјановска. Нека се радува Силјановска, убеден сум дека нејзиниот пораз на овие избори е најдоброто нешто што може да и се случи. Овој пораз ќе ја спаси од канџите на Груевски и Мицковски. Драги Скопјани, драги граѓани на главниот град на Република Северна Македонија, почитувани граѓани на мојата татковина, два празници не чекат на крајот на овој месец. Следната недела, на 21 април, ќе ја славиме победата на Стево Пендаровски, а една недела подоцна ќе го празнуваме Великден. Разликата меѓу двата празници е во тоа што Великден ќе го празнуваат само христијаните, а победата на Пендаровски ќе ја празнуваат граѓаните од сите вери и народи кои живеат во нашата татковина. Почитувани сограѓани, од која било партија, од која било определба или група, не пропуштајте 21 април и 5 мај. Придружете се на победничката опција заедно напред. Ке ги победиме на 21 април, ке ги победиме на 5 мај, ке ги победиме и на 21 септември ако треба. Почитувани сограѓани, велам победничка општина затоа што Стево Пендаровски е единствената победничка опција. Почитувани граѓани, за нас и нашата држава друга опција и нема. Зошто? Ајде вака, едноставно е. Да видиме што се разликува Стево од другите двајца председателски кандидати. Блер им река не е заеднички кандидат на сите граѓани. Голема почит за човекот, но тој е кандидат на само една етничка заедница во нашата земја. Стево Пендаровски е заеднички кандидат на сите граѓани, подржан од 31 партија, од сите етнички заедници и од сите политички определби. Левица, десница, центар. Стево Пендаровски е заеднички кандидат на македонци, албанци, турци, срби, бошнаци, власи, роми и другите. За прв пат во историјата на нашата држава, за еден председателски кандидат, уште во првиот изборен круг, застанаа заедно различни партии и граѓани, кои се надминија себе си и одлучија. Ова ќе го направиме за нашата држава да продолжи напред. Гордана Силјановска, почитувани граѓани, не само што не е заеднички кандидат за председател на сите граѓани, таа е представничка само на еден човек. Силјановска е представничка на Мицковски. Оној Мицковски кој што е представник на криминалецот Груевски. Но, Стево Пендаровски е представник на сите вас кои гледате и одите напред, честно, без предрасуда. Силјановска штити лични и партиски интереси. Стево штити граѓански интереси. Силјановска дели, Стево обединува. За Силјановска правда е одбраната на криминалците. За Стево правда е да се штитат честа и интересите на граѓаните. Самиот ви рече, ќе ја почитува до крај вашата порака, нема правда, нема мир. А и ова влада, која што ја водим, стои и ќе стои зад правдата и правната држава, и срекни сме што Стево и со Стево имаме борец за едно од најголемите човекови права, правдата. Ова е единствената иднина на нашата земја. Гордана продава лажен морал, мислејќи дека граѓаните заборавиле која е, каде била, што правела. Замислете, зборува за транзиција и олигархија. За која транзиција зборуваш, почитувана Силјановска Давкова? За она ли од 90-тите? Па нели беше министер во владата во раните 90? Што не ја спречи транзицијата?
што не и се спротистави на таа транзиција. Да, почитувани граѓани, Гордана Силјановска-Давкова од ДПМН денес ја критикува Гордана Силјановска-Давкова од тогашната либерална партија. Гордана и незиното ВМРО ДПМН не направија ништо против негативните ефекти од транзицијата. А што направивме ние? Ние, оваа влада, нашата граѓанска влада, го реши проблемот со 10.000 стечајци. Историско решение, социјална правда за стечајците. Ете, така се работи. Нека се учат. Така работи оваа граѓанска влада, така работи и Стево Пендаровски како граѓански кандидат. Гласот за Пендаровски е глас за обединување, глас за модерно и за напредно општество. Тој ќе се вклучи во лидерството на нашата држава на Балканот, како земја пријател со сите соседи, која што генерира стабилност и оди кон Европската Унија и НАТО. Тој работи за државните и граѓанските интереси, а не за партиските, и нема да дозволи која било партија да го кочи развојот на земјата и да не го дели народот. Стео ќе води, вистински председател ја превзема одговорноста за собствените одлуки, а не брани нечии интереси. Стево ќе биде лицето на нашата држава во странство. Тој ќе има интегритет, способност, план и визија за едината. Ќе ги зацврсти позициите на државата. Нема да ги разнишува. Да ги видиме концептите што се пред нас. Два концепти има. Едниот концепт со сите сили, незапирливо, ја турка земјата напред во западниот цивилизиран демократски свет, кон Европската Унија и НАТО, кон економски напредок. Тоа е концептот на Стево Пендаровски. Другиот концепт е за враќање назад, за изолација, за поделби, за безперспективност, неизвестност, за ложништво, калкулантство. Тоа е концептот на Гордана Силјановска. Силјановска не си го познава собствениот народ. Вчера кажа дека сега во кампањата го запознала народот и не знаела колку ни бил прекрасен нашиот народ. Па не може, драги граѓани, не бива земја да избере председател кој не си го познава народот. Замислете, прв пат проаѓала низ државата. Прв пат ги гледа македонските градови. Прв пат се среќава со граѓаните. Гордана не си го познава народот, ама тој народ добро знае каде сака да оди. Знае ли Гордана дека нашиот народ е цврсто одлучен за НАТО и Европската Унија? Да видиме што ќе донесат определбите за Стево, а што би значеле определбите на Силјановска. Гордана Силјановска е против договорот од Преспа, со кој што нашата земја стана признаена од цел свет, со признаен македонски народ и признаен македонски јазик од целиот свет, со кој што го затворивме и последното отворено прашање со нашите соседи и обезбедивме стабилност и безбедност дома и во регионот. Стево Пендаровски го поддржува Преспанскиот договор. Ќе ги продолжи добрососедските односи со сите 5 соседи и ќе застане напред во водство и во економски развој на државата. Силјановска е против законот за употреба на езиците, кој што е носен, усогласен и поддржан од повеќе влади досега. Таа дури ги доведува во прашање придобивките од Охридскиот рамковен договор, потпишан од 4 најголеми партии во државата во 2001 година. Таа дури не ја ни споменува најголемата етничка заедница во нашата земја после македонците, албанците. Значи, не се гледа во изградбата на едно општество за сите. Пендаровски ќе го продолжи обединувањето дома, ќе ја продолжи изградбата на едно општество за сите, со еднакви права и обврски за сите. Стево се залага за почитување наместо омраза, разбирање наместо кавги, заедно наместо изолирано. И со тоа Стево само може да влијае на дополнителна стабилизација на внатрешен и на надворешен план.
Ова значи, почитувани граѓани, дека Пендаровски ќе води напред, а Силјановска би водела назад. Пендаровски носи развој, Силјановска би предизвикала застој. Ете затоа Силјановска не е решение за проблемот Ѓорги Иванов. Таа би била нов проблем со кој што би морале да се справуваме. Како, ако не во НАТО и во Европската Унија, почитувани граѓани? Како, ако не заедно? Со кого? Ако не со човек кој обединува, а не дели? Со кого? Ако не со човек кој помирува, а не шири омраза? Со кого? Ако не со човек кој што влече напред во просперитет, не назад, во мрачното минато? За среќа имаме со кого. Стево ќе ги поддржа и забрзи отворените НАТО и ЕУ перспективи. Нема да ги блокира. Стево ќе се приклучи во развојот на државата, нема да ја врати назад. Честниот, храбар, достоинствен, наш другар и соборец во сите досегашни предизвици. Ве повикувам да избереме председател, да го избереме Стево Пендаровски за председател на државата. Почитувани граѓани, ова се многу важни избори. Председателските избори се гласање за еден човек. Може би не се толку привлечни како парламентарните избори, но врската ни е подеднакво голема. Го избираме првиот човек во државата. Ова се важни избори, затоа што од успешноста на овие избори ќе зависи со колку брзо темпо ќе продолжиме да се движиме напред. Видовме какви тешкоти имавме со човек кој се седи на позицијата председател на државата, а не помага, не учествува во промените. Напротив, уназадува со рамнодушноста и со сервилноста кон партијата што го постави. Па и по промените не се охрабри да се придружи, да поддржи. Блокираше реформски процеси, поттикнуваше поделби, штити до последно криминалци, ги кочи евроатлантските перспективи. Гордана Силјановска би била нов Ѓорѓе Иванов од женски род. Граѓани, македонци, албанци, турци, срби, бошњаци, роми, власи, египќани, сите други, евроатлантските перспективи за сите нас значат леп, значат екзистенција, значат поголеми плати, повеќе работни места, нови инвестиции, можности за младите да учат, живеат и работат дома, значат спокој и сигурност. Јас немам дилема дека секој од вас го знае сето ова, но да се оди напред, почитувани граѓани, е одговорност, бара акција, бара одлучност. Ете ги аргументите, на маса се. Споредете и излезете на гласање. Знаете дека за председателските избори цензусот е висок и дека не е доволно да го поддржиме Стево Пендаровски или да сме против Гордана Силјановска. Тоа треба да го кажеме со пенкало на гласачките места. Како и да е, кој и да е нашиот став, мора да излеземе на гласање и да го кажеме својот став. Не се живее без став. Вие, граѓаните, имате должност и обврска да го изберете председателот на државата. Повикувам на масовна излезеност и на успешни председателски избори во името на побрз развој на нашата држава. Повикувам на победа, повикувам на иднина, повикувам да застанеме зад Стево Пендаровски. Децата, младите го очекуваат тоа од нас. Земјите членки на НАТО и ЕУ, кои ни подадоа рака, очекуваат нов, сигурен чекор од нас. Вниманието на целата јавност во регионот, во Европа, во светот е свртено кон нас. Да испратиме пораката повторно дека можеме, дека сме
и ќе бидеме фактор на стабилност и просперитет дома во регионот, во Европа и во светот. Во недела повторно ќе покажеме дека сме сериозна држава, дека одлучно одиме кон прогресот. За нас прогресот значи едно општество за сите, евроатлантски интеграции, економски развој. Одлучно продолжуваме напред, заедно напред. На 21 април и на 5 мај го избираме Стево Пендаровски за председател на државата, за сигурна заедничка иднина. Заокружуваме број 3, Стево Пендаровски, заедно и напред!